Зошто им требало 9 месеци на судиите да апелација да ја укинат пресудата за предметот за масовното прислушнување кој се ближи до застарување во делот за Мјалков, членовите на судски совет подготвуваат извештај откако вонредно влегува во апелација. Покрај за овој предмет требаше да проверат зошто бавно се одлучувало во уште 3 други предмети. Извештајот се пишувал и на почетокот на следната година треба да се знае што откриле и што може да се преземе, објаснуваше Дамела. Таа признава дека судскиот совет требал порано да знае за ова и да реагира. Тука ќе бидам самокритична, не било детектирано се навремено, меѓутоа и не може се да знае. Благодарам до јавноста што укажува на вакви сензитивни случаи и судскиот совет веднаш реагира. Во наредниот период ќе се превземат чекори, повеќе чекори за да не добиваме сознанија од вас медиумите. Поставот на министерот за правда Тупанчевски дека не може стручен соработник да оценува врховен судија и дека ќе иницира промена на законот кој не дозволува судии да бидат на чело на судскиот совет. Дамева рече дека не сака да коментира политички изјави. Според неа, политичарите не треба да коментираат ниту судски одлуки, ниту да се мешаат во надлежноста на судскиот совет. Да не се коментираат состојби, донесени одлуки и така натаму од страна на судовите. Ова значи директно влијание врз работата и во надлежностите на судски совет, а Министерство за правда или извршната власт како предлагач на законите може час поскоро да реагира ако смета дека истото не е правилно. Лични ставови не би сакала да ја создаваат перцепцијата во јавноста, рушејки го интегритетот и на институцијата на судски совет и на членовите на судски совет. Иван Џолев останува на чело на кривичниот суд уште 4 години. Таму е судија од 2008, а од 2017 е председател. Џолев беше единствен кандидат. Членовите на советот го избраа едногласно со 13 гласа за. Објаснија зошто го поддржале, но и дека ова е прв избор со новата методологија за оценување на судиите. Покажува како председател дека добро го менаџира судот и дека заслужува да му се даде довербата уште еден мандат како председател на тој суд. Сметам дека ја врати транспарентноста која што не се случеше претходно во судот. Од сите овие причини, имајќи го предвид и дека е единствен кандидат, гласа за и очекувам да оправдаат довербата. Председателката на судски Весна Дамева изрази жалење што изборот на еден од најголемите судови е само со еден кандидат и јавно запраша зошто ниту еден друг судија не одлучил да се пријави. И таа го пофали, но му порача и да внимава на старите предмети. Во судот кој Џолев продолжи да го раководи се враќаа дежичките предмети на СЈО, Трезор и Таргет Тврдина, кои Скопска апелација периодов ги укина.